навистина мирна ноќ за дежурните екипи, споредено со предходните години. Десетина прегледи и приеми во ургентниот хирушки центар, споредено со 30 до 40 изминатите години, и десетина на клиниката за токсикологија, која што на еден начин не е ургентен интернистички центар, исто така многу помалку споредено со 30-тина случаи кои што биле примени изминатите години, што значи дека навистина се почитувале мерките да нема прослави, да нема групирање, и тоа е една голема овој заслуга и на граѓаните. Претежно беа дома, сите значи малолетници што прославиле нова година. А колку години имаше најмалку, дали можеби 16 години. Претежно беа значи до 22 годишни. Само еден пациент 67 години, тоа било хроничен, како беше.